полека ситно броиме до крајот на оваа 2020 година. Јас мислам дека од март на сите ни е желбата да заврши што побрзо. Еве доаѓа и крајот на 2020 и со нетрпение очекуваме 2021 која што се надеваме дека ќе донесе многу здравје на сите, љубов и успех на сите полиња, дека ќе се врати животот во нормала и дека ќе бидеме и социјално и физички блиски оваа година. Моја препорака, а и препорака на сите за празнициве да останеме дома со најблиските, бидејќи ако нешто научивме од 2020 е тоа дека треба да ги заштитиме нив. Затоа да не се групираме, да избегнеме славење како што сме навикнати, за да можеме наредната година да славиме се и свадби, и крштевки, и венчавки, и родендени. Затоа е најдобро да останеме заедно со најблиските, да празнуваме одговорно, а потоа во новата 2021 да се фрлиме на убави и среќни моменти. Сметам дека сега секој ќе е одговорен за секој и затоа да не правиме нешто за кое што подоцна би зажалеле. 2020 на сите ни донесе и убави и лоши моменти. Јас ја гледам како раѓање. Мислам дека не научи на вистинските вредности, не научи дека нашите дома се тие што секогаш ќе се тука за нас, не научи дека треба почесто да прашуваме како си. Исто така разбуди анксиозност, депресија и осаменост кај нас, но во исто време и не научи да се сакаме повеќе самите себе си. Така што 2021 еве сме, спремни сме, доаѓаме, вети ни дека ќе бидеш добра.